Чекор по чекор се оди кон договор, но финален исход од преговорите за обезбедување парламентарно мнозинство засега не се надзира. Од владејачката СДСМ информираа дека била постигната согласност со ДУИ за евроатлантскиот пат на земјава. Јасно е дека државата нема друга алтернатива за интеграција освен членството во НАТО и во Европската унија. Во разговорите со политичката партија ДУИ целосно сме согласни за почитување на договорот од Преспа со Грција, договорот за пријателство, добрососедство и соработка со Бугарија и Охридскиот рамковен договор, соопшти од Бихачка. И покрај зачестените разговори со функционери на СДСМ, од партијата на интегративците вела дека нема да откриваат детали за текот на преговорите и за тоа колку е веројатно тезата под 20 години на власт ДУИ да замине во опозиција. Од ВМРО ДПМ пак ги повикаа социјалдемократите да не манипулираат, бидејќи како што велат коалициите на СДСМ траеле неколку часа додека самите не се демантирале, и од партијата на Мицковски потврдуваа дека активно преговараат. Работиме на обезбедување на мнозинство во собранието во однос на средбите со албанските партии во моментот кога ќе се реализираат, односно кога ќе треба да се реализираат, ние ќе ја известиме јавноста, не би навлагал во детали. Единствени потврдени коалициски партнери до моментов остануваат СДСМ и ДП на Мендохтачи, а преговорите продолжуваат со ДУИ и коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива. По шпекулациите за можната разделба меѓу Зјаденцеле и Африм Гаши, со што Алијанса би останала во опозиција, Алтернатива би добила дел од владиниот колач, од партијата на села вела дека нема никакви несогласувања меѓу двете политички сили кои настапуваат заеднички во преговорите. Оттаму на прашањето дали би влегле во владина коалиција со ДУИ, одговорија дека засега тоа не е пожелна варијанта, но дека крајниот збор ќе го имаат органите на партијата.